Папас кафе Aroma and Relax ви представува. Добре дойдовте во Звезди. Погледнете што се најново ви подготвивме за денешната емисија. Останете со нас. Дејвид Хазелхоф разбудил дете од кома, плюс Оскаровецот обвинет за сексуално малтретирање и извршил самоубиство. Легендарниот Хоф смета дека има и селителна моќ. Дејвид Хазелхоф снимил мотивациона порака за едно момче кое било во кома. Кога момчето ја слушнало пораката, се разбудило. Тој истакнал дека не е прв пат неговата исцелителна моќ да им помогне на други луѓе. Кога ми кажаа дека момчето се разбудило од кома, бев воодушевен. Такво нешто неколку пати ми се има случено на различни места во светот, се пофалил Дејвид. Композиторот и режисер Джозеф Брукс бил пронајден мртов во својот стан на Манхетен, а полицијата смета дека станува збор за самоубиство. Полицијата кажала дека главата на Джозеф била пронајдена замотана во кеса, која со кабел била поврзана со боца хелиум. До себе 73-годишниот старец оставил порака испишена на три страни. Брукс пред две години бил осомничен дека имал силувано и драгирано 13 жени во својот стан, кој дошла на аудиција за филм. Поради тоа можел да добие 25 години затвор. Покрај по обвиненијата за силување, Джозеф е познат и како автор на песната You Light Up My Life, за која бил награден со Оскар. И денес запознајте уште неколку убавици на европскиот филм со холивудска кариера. Мислам дека е мал процентот на луѓето кои не слушнале за името на убавата шпанска актерка Пенелопе Круз. Таа е здраснува во мадридска работничка населба и како дете започнува да се занимава со танц. Незината љубов према филмот растеше од година во година и се трудеше да добие некоја филмска улога. Од низата незапаметени улоги, конечно доаѓа до статусот на шпански секс симбол и тоа благодарение на улогата Шунка Шунка, во кој со незиниот сегашен сопруг Бардем ја шокира јавноста со експлицитните еротски сцени. После успехот на филмот соработува со Алмодовар и тоа за филмот Живо месо и соработката продолжуваат скоро во секој негов филм. Статусот на национална звезда ја овозможува преку океански понуди и после низата на амерички улоги, злобниците велат дека славата ја добила поради бракот со Том Круз, како и да било. Пенелопе со филмовите Небо со боја на ванила, Бел прав и Вики Кристина Барселона станува вистинска холивудска звезда. Моника Белучи, денес ја познаваме како актерка, модел и секс симбол, но вистинската нејзина професија пред сето ова била адвокатурата. За да ги финансира своите студии, случајно започнува да работи како модел. Се откажува од истите и се посветува на кариерата на топ модел, која од Милано ја води до Париз. Во меѓувреме оди на часови по глума, обидувајќи се да влезе во филмскиот свет. Преку играњето на различни ликови во ТВ серии, доаѓа до помали улоги на филмското платно. Светска слава и носи филмот Малена. Кариерата подеднакво успешно ја гради во Америка и Европа. Јавноста останува шокирана со појавувањето во филмот Неповратно. Американската публика запознава со улогите во трилогијата Матрикс, а посебно внимание привлекува во 2004 со улогата на Марија Магдалена во контроверзниот Пасија на Мел Гибсон. Изгледајте како холивудска дива со следнава стајлинг комбинација. За сите оние дами заљубени во златниот период на Холивуд, ви ја носиме комбинацијата во која ќе се чувствувате како вистинска ретро актерка. Сигурно сте ги забележале панталоните од лесни материјали и ултра широки ногавици, кои се појавија во неколку од познатите светски модни куќи. Моделите кои се најавени за оваа сезона ги освоија светските трендсетерки, а тие најчесто ги комбинираат со нежни блузи и модни додатоци со винтаж призвук. Нашата денешна комбинација е доста едноставна. Доколку не ви се допаѓа понудата на овие широки панталони во модните куќи, ви советуваме да ги сошиете по ваш вкус. Овој модел е доста едноставен да се направи. Освен широките панталони, за духот на Холивуд потребна ви е некоја симпатична блуза, сламен голем шешир и модни додатоци во веселите бои на сезоната. И секако, не ги заборавајте сончевите ноќари со предимензионирани рамки. Погледнете неколку фотки од познатите во Ренесансата.
Пијте вашата дневна доза на кафе во кафе бар Папас и секако бидете со нас утре во исто звездено време. Чао! Спонзорирано од Папас Кафе, Aroma and Relax.